Фрустрација и безнадежност. Македонските граѓани вака ја опишуваат ситуацијата по последните вести од Брисел. Сметаат дека ова е неправда врз државата откако се направија крупни и болни пресеци за да се отвори европскиот пат. Радио мое. Са се напредовани треба да им дозволат. Днес решавата, не? Днеска. Надеваме се дека ќе успее. Повеќе нема што. Ништо нема да се случи, ми сме веќе луѓе што сме разбрани, сме дочекале многу лоши работи. Што ќе се случи? Како ти? Мојата мајка ми викаше, земи ова рака, стави тука. Што е за тебе да мислиш за другите? Ама многу малку мислат на такав карактер. Штета, сигурно. Голема штета. Вие очекувавте ли еве дека ќе добиеме така? Не, не, не. Не, франтуиц се секој пат. За дел од граѓаните, идните чекори се избори. Според нив, ова е логично со оглед на апатијата која се чувствува поради неповолниот исход од Европскиот самит. На избори се идат. Тоа е. Ништо друго. И од овде нема ништо. Зашто нема добри луѓе, неиспитувани луѓе, школа нема, знање нема, само да лаже тоа. И социјалните мрежи се преплавени со измешани реакции. Коментарите се прелеваат од иронични во стилот «Датум добивме лани, но годинава не». Преку разочарани граѓани лути на тврдиот став на Франција, па до остри критики дека македонскиот политички врв се избрзал со промената на името и договорот за добрососедство со Бугарија, бидејќи и покрај тешките одлуки. Државата изби си за добивање датум за почеток на преговори со Европската Унија.